Дали некогаш сте почувствувале дека времето одминува многу брзо? Дека сиот живот и сите настани се одвиваат со брзина која речиси не можеме да ја следиме? Секако дека сте почувствувале. Во нашиот организам има дел од нервниот систем кој ги регулира процесите како што се чукање на срцето и системот за варење, за да не мораме да трошиме свесни мозочни процеси за регулирање на сево ова. На ист начин денес и општеството има таков систем. Се вика информатика, компјутерски системи, вештачка интелигенција. Добар дел од нашите животи одамна е на автопилот. А тој автопилот непогрешно и без трошка емоции работи на алгоритми, математички, логички алгоритми засилени од безбројните интегрални кола, процесори и редица други ситни електронски уреди кои малтене го имитираат процесот на човековиот ум, со две битни разлики. Тоа го прават побрзо и без емоции. Добро програмирана машина може да го изненади и умот кој што ја програмирал во својата моќ на процесирање информации. Алгоритмите сами по себе се логички процеси, додека нивното функционирање може да биде преку различен вид на машина, односно хардвер, од механичка преку хидропнеуматска до електрична и електронска. Логичкиот процес е независен од машината која го спроведува. Тој е чиста математика. Оваа наша цивилизација ја познава математиката од самите своји почетоци, дури и од времето кога се мислело дека електричните феномени во природата се дело на боговите. Затоа и ден денешен математиката е јазик кој не е распространет и го зборува целата планетарна популација, или речиси целата. Сепак постојат луѓе со кои тешко е да употребиш логика и математика, но тоа е дискусија за друго место. Ако некогаш и некаде научно-техничките достигнувања биле применети за доминација на светот, тоа секако било во периодот 1933-1945 година во Германија, односно тогашниот Трет рајх. Технологија за комуникација на големо растојание која била достапна тогаш е секако радиото, и сите завојувани страни масовно се служиле со ова средство. Бидејќи медиум за пренесување на радиобрановите воздухот, за пресретнување на пораките пренесувани со овој медиум е потребно едноставно подесување на приемникот на фреквенцијата на која емитува испраќачот на информацијата. Така пораката е лесно достапна и за оној за кој се однесува и за било кој друг. Знаејќи го ова, нацистичките војни структури ги превземаат и подоцно усовршуваат до тогаш комерцијалните модели на машината Enigma, кој подоцно целосно станува сопственост на германската војска. Ова машина речиси и да не била различна од обичната машина за пишување, со тоа што механичкиот дел бил поврзан со сет од 3 запчести ротори, кои при секое типкање на одредена буква правеле одредено поместување. Поместување кое преку редица струјни кола активирало одредена буква на светлосната тастатура, при што буквата на светлосната тастатура била различна од онаа во оригиналната порака. Единственото нешто што било потребно за да двете страни ја имаат истата порака, било подесувањето на почетната положба на трите запчести цилиндри, која обично се ресетирало на секои 24 часа. Бројот на можни комбинации, благодарение на произволното подесување на овие запчести цилиндри, ја правило Enigma совршена машина за криптирање на пораки, кои биле користени во воените комуникации од страна на нацистичка Германија. Што е всушност криптографијата? Таа се однесува на трансформацијата на обичен разбирлив текст во неразбирлив и бесмислен. И обратно. Поимот доаѓа од грчкото криптос, што значи скриено, и графија, што значи напишано. Едноставно, кодирање на скриено значење во одреден текст и таквото кодирање постои откако постои пишан збор. И секогаш, одготнувањето на скриеното значење зависело од соодветниот клуч за тоа, алегориски, нумерички или некаков друг. Знаејќи го ова, нацистите сметале дека со Enigma имаат совршена кодирачка машина, која е невозможно да се одгатне. Нормално сметајќи на традиционалните начини на декодирање на ваквите шифрирани пораки. Од друга страна Британија, која во почетниот период на војната била единствената стоечка сила што можела и се спротивставувала на нацистичките освојувања. Во период кога Советскиот сојуз уште имал договор за ненапаѓање со Германија, а Америка глумела неутралност и немешање,
Истава оваа Британија, односно нејзините тајни служби, формираат тим од математичари, лингвисти и криптографи, со цел дешифрирање на енигма. Секако британските служби располагале со примерок на енигма, но постојаното рекалибрирање на запчестите цилиндри ја правеле подеднако тешка за дешифрирање. Британците формираат свој тим на научници кој работел во Блечли парк, локација во близина на Лондон, која била избрана заради одличните сообраќајни врски со Лондон, Кембридж и Оксфорд. Во овој тим биле Дилвин Нокс, Гордон Велчман, Алан Туринг и Стюарт Милер Бери. И сега, за да ја скратиме приказната, суштината е во тоа што и британските тајни служби и остатокот од тимот работеле на човечки калкулации со намера да ги одгатнат милионите можни комбинации со кои неразбирливите пораки со кои комуницирале нацистите би ги направиле разбирливи. Нормално на крајот на денот, со ресетирањето на роторите, целодневната работа била залудна и морало да се почне од почеток. Единствениот кој сметал дека работата на една машина мора да се декодира со работата на друга машина бил секако Алан Туринг. Земајќи ја како образец машината бомба, на која работеле пољаците, го усовршува својот модел на машината бомб, со која подоцна, користејќи одредени познати и повторливи фрази од пораките на нацистите, успева да го разбие кодот на енигма. Со успехот на машината создадена од Туринг, многумина велат дека должината на војната била скратена за 2 години, а истовремено самата Турингова машина означува почеток на една нова гранка во науката, која ние денес ја знаеме како компјутерска наука, односно информатика. Како што реков на почетокот, машините имаат една предност пред луѓето. Немаат емоции кои евентуално би ги попречувале во нивната совршена работа. Туринговата машина не е исклучок од ова правило. Од друга страна, самиот Алан Туринг како човек не бил лишен од поседувањето на чувства. Тие чувства ќе се покажат фатални за гениот кој декодираше нацистичката енигма. Во поствоена Британија, хомосексуалноста не само што била забранета, туку била сметана и за кривично дело. Открин во неговата хомосексуалност, Алан Туринг бил исправен пред избор: затвор или хемиска кастрација. Го избира второто, а нешто подоцна, осамен и маргинализиран, извршува самоубиство на 7 јуни 1954 година. И покрај неговиот математички, логички и технолошки гении, Алан Туринг беше неприфатлив за британското општество заради неговите сексуални преференции. Истото тоа општество кое денес се обидува нам и на светот да ни држи лекции за авангардно и модерно размислување, дозволи човештвото неповратно да го загуби еден од најголемите криптогенијалци и родоначалник на компјутерската наука. И да, ако живеевме во еден поправичен свет, уредот на кој го создавам ова видео, наместо компјутер, ќе се викаше Туринг. Криптографијата е поактуелна од било кога. Откако добар дел од животот го пренесовме во интернет мрежата, потребата од размена на информации во истата таа мрежа на сигурен и заштитен начин е се поприсутна. Затоа во директната комуникација, апликации како Signal и Telegram, а подоцна WhatsApp и Viber, овозможуваат кодирани пораки од еден до друг корисник. Прелистувачи како Tor овозможуваат прелистување со приватност, додека Brave овозможува прелистување без реклами. Криптовалутите овозможуваат директно и децентрализирано разменување на финансиска вредност, а некои од нив, пример Monero, и апсолутна приватност, односно тајност. Платформи како Ethereum се веќе подлога за новиот децентрализиран интернет, и така натаму, и така натаму. Се во ова, благодарение на пионерските чекори на заборавениот криптогений Алан Туринг.